Време да ги проследиме настаните од Вардарскот и Квишкиот регион, најновите случувања од Македонија, светот и информациите од полето на спортот. Јас сум Катерина Нацева, а ова се настаните на денот. Блокирањето на системот и урбанизам ја отежнува работата на локалните самоуправи. Последниот викенд од месец јуни посветен на трговците кои со геми и од веле за солун превезувале стока. Викендов повтор пат во Кавадарци се одржува мото собир. Локалните самоуправи се сомневаат дека се меѓу првите кои на собствена кожа го почувствуваа непрофесионализмот и непознавањето на новите министри предводени од СДСМ. Познавачите на состојбите велат дека во новата влада и не е се така подмачкано. На само три недели од формирањето на новата влада од страна на СДСМ и назначувањето на министрите предводени од истата, локалните самоуправи се соочуваат со проблем. Иако им ги продолжија мандатите на градоначелниците и на советите, сепак службите се спречени во работењето. Повеќе од една недела е блокиран електронскиот влез на Министерството за транспорт и врски, велат од секторот за урбанизам од општините од Вардарскиот регион. На почетокот сметале дека станува збор за технички проблем, но во консултација и координација помеѓу општините дошле до сомнение дека станува збор за намерна блокада од централната власт. Моменталната блокада, велат нашите извори, оневозможува јавно објавување на градежно земјиште за продажба, издавање на дозволи и се што е поврзано со секторот урбанизам. За сега представниците на локалните самоуправи од Вардарскиот регион велат дека нема да зборуваат јавно, очекувајќи дека ресорното министерство ќе го отстрани проблемот, затоа што сепак на крајот главните губитници на овој проблем се граѓаните, а нели граѓаните се пред се и за централната власт и за локалната власт. Каеден телевизија се обиде да ја слушне и другата страна, но за сега обидите се неуспешни. Останува да ја чекаме информацијата од локалните власти, дали може би влезот во е-урбанизам ќе им биде дозволен со почетокот на новата работна недела. По патот на славните трговци, модерните гемиџии од четврток до недела ќе пловат по реката Вардар. Подготовките за 19-тата Вардарска регата привршуваат и годинава таа има меѓународен карактер и ќе заврши во Гевгелија. Дијана Иванова има повеќе за ова. Привршуваат подготовките за реализацијата на годинишната манифестација Вардарска регата. Организаторите велат дека засега се одбива според планот. Последниот викенд од месец јуни останува да биде посветен на трговците кои со геми и од Велес за Солун превезувале стока. Како и досега, од Велес до Гевгелија, пловејќи по реката Вардар, ке се стигнува во 4 етапи. Во организациониот дел некако полежано се организира веќе затоа што 8-9 години поред се организира и веќе тоа е автоматизирана работа и немаме веќе никакви технички проблеми во организирањето. Регатата повторно и оваа година во познатите 4 етапи, значи Велес Стрела 1 или Криволак, Стрела 1 Демиркапија, Демиркапија Марвинци и последниот ден со прием на господинот Франгов во Гевгелија се завршува пловењето. Манифестацијата останува со предзнакот меѓународна, но годинава поради обврски гушевели дека нема да учествува екипа на Министерството за одбрана. Оваа година се само граѓани на град Велес и гости од Србија, оваа година не се појавуваат луѓето од Министерството за одбрана, воената полиција, од други причини, од причини што едноставно луѓето имаат технички задачи во самата единица, значи чисто се појавуваат граѓаните на град Велес и гостите од Србија. Желбата регатата да не завршува во Гевгелија останува да се реализира во некоја наредна година. Иако има позитивен став од градоначалникот на Солун
За сега условите се неприфатливи за организаторите, вели Кушев. Треба да нагласам дека плаѓањето треба да биде од стоби, да не го носим името Гемниџи, да пловиме 7 дена до Солун, значи плюс тоа нашите колеги од Грција не го знаат пловниот дел во Солун, оставаат ние да го утврдиме. Значи тоа беа некои мали технички работи, а и малце се изместуваме од темелната основа на регатата. Нема зашто да поѓаме од стоби, се знае од кај поѓале гемиџиите и така да секако тие најави се уште многу тешко да се остават под овие услови кои што нашите пријатели од Грција ги бараат. Ден пред тргнувањето на гемијата и пловилата, во непосредна близина на споменикот на гемиџиите, организаторите најавуваат културно-уметничка програма. Слободен деловен простор во спортско-рекреативниот центар Гемиџии нема. Некогаш објект оставен на завод на времето, денеска собиралиште за спорт и рекреација на младите. Реконструкцијата на градскиот парк, фитнес зоната на отворено, тениските игралиште и реконструкцијата на градскиот стадион се дополнителна причина спортско-рекреативниот центар Гемиџии да прераснува во главно место за спорт, рекреација и одмор на велешани. Некогаш оставен објект на завод на времето, денеска место за спорт и рекреација. Ваква е состојбата со спортскиот центар Гемиџии. Подеднаков е бројот на оние кои спортуваат и оние кои рекреираат, а се зголемува и бројот на културни настани кои се случуваат тука. Нашата приказна започна скромно, значи започнавме со градењето на цела една приказна за функционирањето на овој спортско-рекреативен центар. Започнавме со еден угостителски објект и набрзо веднаш по отварањето на првиот угостителски објект се појави интерес за втор, за трет и навистина во овој момент можеме да кажеме дека немаме повеќе простории кои што можеме да ги издаваме за угостителска дејност. Табаков не крие дека тешко било да се стигне до она што денес е спортскиот центар. Идеја имало, но финансиите секогаш го диктирале темпото за развој и добивањето на нов лик и нови содржини. Се обидуваме да има различни содржини, да има различни објекти кои што ќе ги задоволат различните потреби на сите наши сограѓани, велешани па и пошироко, кои што го користат спортско-рекреативниот центар, го користат градскиот парк генерално, дали за спорт, дали за рекреација, дали за едно обично пешачење низ градскиот парк да ги прошетаат своите најмлади. На новинарско прашање живее ли се уште идејата промовирана пред неколку години за поставување на шанкови на отворено во градскиот парк, Табаков вели дека тоа е добар проект кој доколку се реализира, ќе представува нова содржина за спортскиот центар Гемиџии. Се надевам дека таа идеја, таа приказна ќе заживее поинтензивно и дека во најскоро време ќе можеме и такви платформи, тераси на отворено да ги видиме во градскиот парк. Нема уште правна основа како тоа, затоа што паркот се уште се води како во собственост на Република Македонија и малце се отежнуваат сите тие постапки, јавно зеленило, значи мора Советот да донесе одлука во кој што ќе се отстапи таа јавна зелена површина за таква дејност и малку е гломазен проектот, меѓутоа е доста атрактивен и доста интересен, особено за нашите сограѓани. Реконструкцијата на градскиот парк, поставувањето на објекти за спорт, фитнес зоната на отворено, тениските игралишта и реконструкцијата на градскиот стадион се доволна причина спортскиот рекреативен центар Гемиџии да прераснува во главно место за спорт, рекреација и одмор на велешани. Регистрирани се првите поголеми гужви на граничните премини. Надлежните погранични служби информираат дека продолжениот викенд во Македонија и годишните одмори се причина за влез од Македонија во Грција на граничниот премин Богородица да се чека и по 3 часа. Од АМСМ информираат дека на останатите гранични премини нема подолги задржувања за влез и излез од Македонија. Останува апелот пред тргнување на пат возачите да проверат дали се валидни меѓународните документи со кои може да ја напуштат државата и со својот автомобил влез да направат во друга. Ања Василева на оваа тема. Јуни, јули и август се месеци резервирани за патување на годишни одмори или викенд прошетки во некоја странска дестинација.
Со секое патување задолжителни се и меѓународните документи кои треба да ги поседува секој возач. Подпарулот на Автоматосојузот на Македонија Росана Јанков во дневникот на телевизија Нова изјави дека покрај лична карта и пасош, неопходни документи за секое патување на граѓаните надвор од територијата на Македонија се зелен картон, патничкото осигурување, меѓународна возачка дозвола и одобрение за управување на туѓо патничко моторно возило. Зелениот картон знаеме дека по дефолт мора да го имаат кога патуваат. Топло ми го препорачуваме патничкото осигурување, особено на старите лица и семејните луѓе кои патуваат со деца, за не да боже, нели ако им се случи нешто, се разболат и слично, патничкото осигурување тоа кое им врши, им нуди поголема безбедност и сметам дека истото треба да го имаат додека одат надвор, односно го користат нивниот годишен одмор. Јанков потенцираше дека од 1 јуни сите оние кои што ќе напуштат земјата треба да извадат потврда од Министерството за внатрешни работи за прекршачна санкција за забрана на управување со моторно возило. Оваа потврда сега ќе се извади од општината од каде што е извадена возачката дозвола, односно според местото на живење на тој што треба да извади меѓународна. Така и од другите градови во Скопје нема да може да се извади оваа потврда. Значи ова е една новина која ќе стартува од 1 јули. Ама сама ги советува возачите кога тргнуваат на пат тоа да го прават во раните утренски или во вечерните часови. Во однос на подготовката на возилото за летниот период, треба да се провери техничката исправност на возилото и да се почитува сообраќајната сигнализација. Викендов повтор пат во Кавадарци се реализира мотособир. Околу 2500 учесници од земјава и странство се очекуваат на местноста Моклиште, близо Кавадаричкото село Ваташа. Манифестацијата започна вчера вечер со учество на два рок бенда, а организатор е Кавадаричкиот клуб Тикве Шрајдерс. Звукот на гласните мотори низ жешкиот асфалт на градските улици го означи почетокот на вториот поред мотособир во Кавадарци. Во организација на мотоклубот Тикве Шрајдерс вчера се реализираше првиот ден кој беше резервиран за пристигнувањето на голем број пријателски клубови од цела Македонија. Полека пристигнуваа и се раскомотуваа од долгиот пат, сместувајќи се во прекрасната зелена природа на излетничкото место Моклиште кај споменикот на 12 ваташки другари. Домакините им посакаа срдечно добре дојде на сите гости. Па очекуваме околу 2500 луѓе, бројка. Имаме од Унгарија моментално гости, од Загреб. Очекуваме кај 9 саат да почне пристигнуваат. За утре е планирано има целодневни активности, игри, како и секоја година, како и лани, прошетка до манастирот на Моклиште, посета на кожувчанка во фабриката, посета на новата црква во Кавадарци и дефилето во 18 час. Вечерта има исто така три рок бенда, Eruption, The Gandis и Сакис да воли стрио, тоа е грчки бенд. Ја настапуваат Грци. Гостите кои дојдоа вчера вечер рекоа дека организацијата е супер и очекуваат дружење и забава за паметење. Добар собир. Добра забава. Забава добра очекуваме, така да се видиме со колеги, со други моторџи, така. Прекрасно е нешто за нас. Супер, местото ви е прекрасно. Тикве Шрајдерс са добра екипа, што прават добри собири. Екстра, ние дружиме се. Значи, јуни и јули се препуни со собири. Гледаме сега да присуствуваме. Ние сме голем клуб и обично сме сега присутни. И годинава имаше гости кои извозиле илјадници километри и дојдоа на овој мотособир. Некои со намера, а некои случајно. Чули сме од пријателя. За овој собир слушнавме од пријатели. Видовме дека во хрватскиот мото календар овој собир е запишан и со оглед на тоа дека планиравме да патуваме, ова го оставивме како последна дестинација каде ќе го завршиме нашето патување. Стигнавме минатата вечер, бевме први и можам да кажам дека момците од Riders не примија одлично, како прави домакини. Атмосферата е одлична, сигурно дека ќе има многу луѓе, многу мотори. И сите да знаат дека ние мотоциклистите не сме мангупи и лоши, туку дека сме луѓе кои сакаат мотори и сакаат да се дружат.
Јас дојдов од Мађарска, убаво е овде, добро се чувствуваме. Секогаш убаво кај вас во Македонија. И овде сме прв пат, но се надевам не и последен. Има и во Хрватска мотособири, но овде кај вас се многу подобри на повисоко ниво организирани. Утрешната активност на организаторите е да ја вратат природата каква што ја најдоа пред мотособирот. Освен чистењето на околината, за сите гости, како и минатата година, ќе има бесплатен појадок во знак на благодарност за нивното присуство. Познатиот уличен фестивал Баскерфест оваа година по пети пат во Велес. Фестивал со уникатен концепт и нова поинаква понуда. Улични артисти и музика во живо, представи, пантомима, перформанси, улични танчери, креативни активности, вистински сплет на културни, забавни и уметнички содржини. Целта на фестивалот е да им се приреди на сите посетители несекојдневно учество. Уличните фестивали се значајна културна атракција во многу земји, а благодарение на Баскерфест на оваа листа се вклучува и Македонија со првите меѓународен и мултикултурен уличен фестивал, кај нас признат како најголем настан од ваков вид во регионот. Македонија Баскер Фест, all the artists are the best. Come on people, clap your hands for the artists. По пети пат младинскиот парк во Велес е местото каде се реализира Баскерфест. Вчера и денеска публиката има можност да вужива во настапите на жонглер, клобнови, магионичари, брекденсери и аниматори. Уличните фестивали се значајна културна атракција во многу земји. Започнувајќи од 2006 година, Македонија станува прва земја на Балканот со ваков вид на фестивал. Тоа се уметници кои што својата уметност не ја продаваат за профит и комерцијално, туку едноставно сакаат на луѓето да им покажат докаде може да оди човечката вештина и тоа на јазик кој што е разбирлив за сите народи. Оваа година исто така ќе има уметници од Австрија, од Бразил, од Соединетите Американски држави, од Русија, од Украина, значи од целиот свет буквално. Со Баскерфест официјално започнува и Велешкото културно лето. Денеска во Охрид во Домот на културата Глигор Парличев беше одбележан Денот на балканските египјани 24 јуни. Одлуката за одбележување на меѓународниот ден на балканските египјани е донесен во 2010 година во Струга на вториот конгрес на Сојузот на балканските египјани. На овој ден во 1990 година во Охрид е одржано и првото собрание на една општествено-политичка организација на Балканот која се заложи за зачувување на етничкиот идентитет и заштита на правата на оваа заедница. Во продолжение вести од земјава. Проблемите кои се јавуваат при градбата на автопатот се работни активности кои треба да ги решите. Ако за 47% се потрошени 140 милиони евра, а рамката е 374, за да ги постигнете овие работи треба да видите како ќе го продолжите проектот. Секој проект, секој автопат при градба има проблеми со експроприација. Паушално е да се каже дека е утнат автопатот. За некои проблеми е потребно дополнително време, изјави вчера екс-министерот за транспорт и врски Владо Миселов во дебатната емисија Клик Плюс на ТВ21 во дебатата со новиот министер Горан Сугарески. Сите проблеми кои ги наведувате може да се решат со работа, додаде Миселовски, потенцирајќи дека предизвиците ќе се надминат со состаноци и работни активности. Еден куп вакви проблеми се појавуваат и на дневно основа. Пред извесно време, еден од изведувачите дури во работата и пукне на водоводна цевка. Тоа нигде не е предвидено во проектот. Тоа вие може веднаш да го направите, да го викнете надзорот, да го викнете тој градоначалник на таа општина да најдете начин тоа да се санира. Конкретно се случува во Дебарце и тоа веднаш треба да се санира, доколку не е саниран. Или на основното јавно мислење или на правосудните органи, ќе направите пресек, ќе направите ревизија, да. Слободно. Јас повикав ревизија. Повикав и во министерството да дојде, повикав и во јавното претпријатие, повикнав и во железници сега. Зашто да не? Дојдоа, направија, има наоди, сите да ги видите, сите да ги прочитате и да видите како се постапува. И да видите дали има неоправдано или односно неовластено користење на некои средства.
слободно погледнете ги. Наставот на Сугаревски дека за автопатот Кичево-Охрид ќе бидат потребни дополнителни средства, Мисајловски рече дека ревидентот треба да одлучи дали ќе има поскапување, односно надзорот, а не министерот. Дадени нови проектни решенија што треба јавното предпријатие да ги одобри или не ги одобрил, или бара реални цени, или бара истражување на пазар, сето тоа се текомни активности. Доколку имате вакви проблеми и доколку се бара продолжување на рокот, или доколку има самиот изведувач клем за некои од работите што ги изведува на терен, вие се кога ќе го продолжите рокот на градба. Ако има нешто неосновано и дека некоја количина е дополнително утврдена, без да има никаков доказ, без да има оправдани количини, тоа се слагам со вас, апсолутно, цела ревизија, у сите институции нека се пријави, веднаш нека се провери дали е тоа така. Но паушално да се каже дека е утната автопатот, дека ништо не се работи, а на терен се работи, то може би е намалено темпото, не викам не. Сугаревски одбегна одговор на прашањето каде ќе се градат ветените 500 км автопат, а во однос на автопатот Миладиновци и Штип, рече дека сите средства се во склоп на договорот. Меѓу другото, Мисајловски му порача да не го подценуваат сето она што досега е направено. Прашањата околу кои постојат различни мислења треба да се решаваат преку заеднички диалог. Да не дозволиме тие да влијат на односите меѓу двете држави, сепак ние сме соседи и што и да се случи, остануваме да живееме на овој простор и мора како добри соседи да создаваме добри практики за идните поколенија, порача председателот на Република Македонија Ѓорги Иванов по денешната билатерална средба со српскиот председател Александар Вујкиќ во Белград. Председателот Иванов изјави дека со неговиот српски колега имале конструктивна средба и биле согласни дека отворените прашања не треба да се политизираат. Ние во минатото сме имале заеднички пазар. Ги знаеме бенефитите од сето тоа и која е користа за нашето стопанство. Така што се надевам дека владите од регионот, како што брдо бриони процесот, председателите ги промовираат тие идеи за сближување и отварање на просторот. Така и премиерите на нивната идна средба во Трст сигурно конкретно ќе разговараат за реализација на таа иницијатива. Изјави македонскиот председател. Иванов на средбата со Вучиќ е разговарал и за можностите за продлабочување на економската и трговската соработка, како и за прашањата од културата. Политичкиот диалог меѓу двете земји се очекува да продолжи со идна посета на председателот Вучиќ на Република Македонија. Председателот Иванов предпладнето оствари и неформална средба со досегашниот српски председател Томислав Николиќ. Македонскиот председател вчера вечер во палатата Србија присуствуваше на свеченост по повод инаугурацијата на новиот српски председател Александар Вучиќ. Денеска во Албанија е предизборен молк пред утрешните парламентарни избори на кои ќе биде избран новиот 140 член парламент. Трите најголеми политички партии, Социјалистичката, Демократската и Движењето за социјалистичка интеграција, меѓу кои ќе се води главната битка, синоќа ги одржаа завршните изборни митинзи. Според Централната изборна комисија, во единствениот избирачки список запишани се 3.451.896 лица за право на глас. Од нив првпат своето граѓанско право да гласа треба да го остварат 136.239 лица. Албанските граѓани ќе имаат можност да избираат меѓу 18 политички субјекти. Партијата на македонците, Македонската алијанса за европска интеграција, МАЕИ, на овие избори е во коалиција со ЛСАИ, на новиот албански председател Илир Мета. Во изборната единица во Корча на кандидатската листа е Васил Стериовски, генерален секретар на МАЕИ и познат активист за правата на македонците. Во продолжение информациите од светот. Се намалува буџетскиот дефицит во голем број на држави, економскиот раст се зголемува, а за прв пат во Европската Унија, бројот на вработени е 232 милиони луѓе. Ова е само дел од заклучокот на шефовите на држави и влади од Европската Унија под дневниот самит во Брисел. Во врска со мигрантите, потврдена е решеността со гарантен фонд од неколку милиарди евра да се потикнат инвестициите во африканските држави, од каде што доаѓаат мигрантите. Во заклучокот од средбата нагласено е дека Парискиот договор за клима е од големо значење за напредокот и модернизацијата на европската економија.
Запрашањата поврзани со излегувањето на Велика Британија од Европската Унија, ставот бил дека предлозите на премиерката Тереза Меј се недоволни пред се за правата на државјаните на Европската Унија, кои би ги имале по напуштањето на Велика Британија. Подготовките за повлекување на Британија од Европската банкарска управа и од Европската медицинска агенција, лидерите на земите членки на Европската Унија, очекуваат дека ќе завршат на есен. Александар Вучич официјално е претседател на Република Србија. Во Белград во Палатата Србија се случи чинот на иногорација. Околу 5000 официјални гости беа дел од овој настан. Во својот говор, Вучич уште еднаш им се заблагодари на сите оние кои што гласале за него и со својот глас го донеле на местото претседател. Србија во која сте данас дошли престала е да се нада смрти. Србија во која сте дојдени престанува да се надева на смртта и почнува да го сака живот. Србија во која сте дочекани со расширени раци и отворено срце, не сонува повеќе за непријатели, туку создава пријатели. Ние сакаме мир со сите, а разговор со себе исто толку и разговор со сите. За нас нема теми за кои не сакаме да зборуваме. За нас више нема тема о којима не желимо да говоримо. Не зидаме зидови помеѓу куќи, туку меѓу дупки. Зидовите мора да паднат, а дупките да станат темели. Потенцираше Вучич во својот говор, обраќајќи им се на гостите од регионот. Денес имаме сончево и многу топло време со мала до умерена облачност. Во вечерните часови не е исклучена изолирана појава на краткотраен пороен дожд со ретки грмежи. Дневната температура се движи од 31 до 37 степени. УВ индексот изнесуваше 8. Следува период на претежно стабилно и многу топло време. Максималните температури ќе бидат на 30, а дожд по Вардарието и на 35 степени. Поради топлотниот бран, Министерството за здравство препорачува избегнување директна сончева изложеност и престојна отворена од 11 до 17 часот, носење светла и лесна облека, заштитни очила и капа, консумирање лесна храна и течности, најдобро обична вода и избегнување алкохолни пијалоци. Министерството за здравство особено препорачува хронично болните луѓе редовно да ја земаат пропишаната терапија. Со оваа информација го заокружуваме ова издание на Дневникот. Јас ви благодарам за вниманието. Пријатно.